Неколку листови хартија и безброј детали и нацртани ситници. Предлог деталните урбанистички планови веќе стојат изложени и достапни за јавност во читалната Славко Јаневски во центарот на градот. Овие цртежи го илустрираат токму овој простор кај Скопското кале. Се крои идниот изглед на другата страна на Вардар. Јавната анкета ќе трае 2 месеца, секој работен ден од 8 до 16 часот и се така до 16 септември. Дефинирани се границите на просторот во планот. Границата на планскиот опфат на деталниот урбанистички план градска четврт ЦС-14 Кале и спортско-рекреативен центар Кале е дефинирана и вкупната површина опфатена во рамките на опишаните граници изнесува 26,21 хектари. Границата на планскиот опфат на деталниот урбанистички план градска четврт ЦС-01 Француски гробишта, Тетовска трошарина и парк 2 е дефинирана и вкупната површина на овој план изнесува 52,42 хектари. Од општината не сакаат да откриваат повеќе детали за идните планови и визии за изгледот на овој простор. Ќе почекаат најпрво да ги слушнат забелешките на граѓаните, кои ќе поднесат анкетни листови со забелешки и предлози во врска со предложените планови. Јавната презентација е закажана кон крајот на летот, на 29 август во Музејот на современа уметност.